Уставниот суд денеска ја одржува последната седница за 2025 година, на која одлучува за 5 предмети и ќе разгледа 9 иницијативи. Во фокусот се измените на законите за плати на судиите и обвинителите, како и спорни одредби од кривичниот законник. Таму е колегата Петар Догов. Петар, доколку се слушаме, дали се исцрпи дневниот ред? Да, според последните информации што ги имам, исцрпен е дневниот ред, односно исцрпена е расправата по точките или предметите, иницијативите кои што денеска се најдоа пред уставните суди на денешната последна седница на Уставниот суд пред новогодишните празници. Можам да наведам дека имаше повеќе иницијативи, односно повеќе предмети кои што се најдоа на дневен ред, но има неколку кои што беа особено интересни за јавноста во последниот период, односно беа актуелни неколку теми или неколку случаи и беа активен чинител во јавниот дискурс, односно во комуникацијата во јавноста по овие предмети. Па така тука ќе издвојам иницијативата на судиите и на обвинителите, односно станува збор за две посебни иницијативи со кои што се оспоруваат измените на законите, со кои се намалуваат коефициентите за пресметка на платите на оваа категорија, на овие две категории од правосудството. Во наводите, односно во причините за поднесување на иницијативата, судиите и обвинителите имаат наведено дека со намалување на коефициентот за пресметка на платите се повредува финансиската независност, а со тоа се повредува и независноста на судската власт. Во текот на расправата по оваа точка, односно по оваа иницијатива, се вклучија дел од уставните суди, па така ќе ги издвојам мислењата на уставниот суди Осман Кадрију и на председателот на уставниот суд Дарко Костадиновски, кои што нотираа или забележаа дека со намалување на коефициентот за пресметка на платите на судиите и на обвинителите се повредува уставното начело, загарантирано начело, а тоа е судска независност. Според председателот на Уставниот суд, ова е флагрантно мешање на двете власти, на законодавната и на извршната власт во судската власт, и тоа е спротивно на меѓународното право, на меѓународните принципи, на меѓународните норми, како и на праксата од Страсбург. Двајцата суди, односно председателот на Уставен, како и Кадрију, кажаа дека ќе гласаат афирмативно, ќе поддржат оваа иницијатива и сепак ова не помина и со спротивставени мислења, па така тука беше уставната судика Добрила Кацарска, која што спроти нив кажа дека ќе гласа негативно и нема да ја поддржи оваа иницијатива, односно иницијативите на судиите и на обвинителите. Има и други предмети, односно иницијативи кои што беа интересни за јавноста денеска, па така тука е и предметот за линеарното зголемување на пензиите, односно зголемувањето од вкупно 2000 денари со илјадарката која што ја добија пензионерите на своите банкарски сметки во месец септември, и таа дополнителна илјадарка што треба да ја добијат во март месец следната година, односно напролет. За оваа точка, односно за оваа иницијатива нема расправа, туку ова спаѓа во делот на предлог нацрт одлуки и тука треба само уставните суди да одлучуваат, односно да гласаат тајно, да гласаат и да донесат одлука. На денешната седница требаше да се најде и да се најдат и оспорените измени на кривичниот законник од 2023 година, но од Уставниот суд наведоа дека расправата по оваа точка е одложена поради тоа што од кабинетот на спикерот Гаши испратили известување дека веќе се во процедура измените на кривичниот законник и дека се работи на случајот, па така нема да се одлучува денеска за оваа точка, односно оваа иницијатива. Како што кажав, според информациите, исцрпена е веќе расправата по сите иницијативи кои што се најдоа денеска на разгледување. Останува уште да помине тајното гласање и потоа од Уставниот суд да официјално да соопштат, односно официјално да известат какви одлуки се донесени, па ќе ги известиме гледачите во наредните информативни изданија. Петар, ти благодарам на исцрпниот извештај од Уставен суд. Повеќе информации очекуваме веќе во следното информативно издание, а ние продолжуваме со предвидените содржини.